Расте интересот за одгледување пчели во Струмичко. Ветеринарите велат дека најголема причина е субвенционирањето на пчелните семејства. Исто така се јавуваат и жени пчелари, вели Боро Стојанов, доктор по ветеринарни науки и национален експерт за храна и благосостојба кај животните. Бидејќи во претходните години многу влијание има тоа што пчеларството е субвенционирано од страна на државата и се повеќе и повеќе се добиваат субвенции за пчелно семејство, бројот на пчелни семејства е зголемен. И луѓето кои што гледаат пчелни семејства, односно се одгледувачи на на пчели, се помногу бројни. Поготово би кажал дека субвенции има и за женската популација, кои се бават со таа работа и тоа е дополнителна субвенција. И затоа во последниве години бројот на пчеларници и одгледувачи кои што се занимаваат со одгледување на пчели и производство на мед се зголемува. Количината на мед со тоа се зголемува. Од друга страна, доктор Стојанов вели дека се одржува традиционалниот начин на производство на мед. Вака, конкретно би кажал дека во нашиот регион и во Македонија е присутна пчелата Апис мелифера macedоnica. Таа е конкретно присутна на нашите терени. Би кажал, оти има новина во тоа, во вадењето на мед, бидејќи на секој пчеларник мора да има тие да се пријават како примарни производители. Тоа е традиционално производство и треба да се пријават како примарни производители на мед, ако сакат да продадат мед, бидејќи медот представува и храна, нели, за луѓето. Тоа не се некакви големи објекти, него се објекти каде што можат да се одржат хигиенските мерки и да бидат запазени сите биосигурносни мерки на објект, на самиот објект. Тој објект треба или не мора да биде на самиот пчеларник, но најпожелно е да се наоѓа на пчеларникот кај што се и самите пчели. Бидејќи тоа е поврзано со некакво одредено земјиште кај што треба да се направи, луѓето кои што имаат пчели досега ги става своите пчелни семејства на места кај што ќе им одговараше. Но би кажал дека се повеќе и повеќе тоа го регулираат на начин како што е пропишано по законот, да се земат под концесија земјиште, ако веќе немаат свое земјиште, преку преку пасишта, Министерството за земјоделие и шумарство и водостопанство, оддел за пасишта, ќе им се додели определено земјиште или преку Министерството за шумарство, бидејќи е исто министерство, и тие доделуваат државно земјиште за одгледување на пчелни семејства. Со едно барање, со една договор за концесија, може таму да си направат привремени објекти, ако е сопствено земјиште, тогаш ќе си прават објекти какви што сакаат. Годинава субвенцијата за пчели е до 900 денари до 90 пчелни семејства. Во Македонија просечното производство на мед е 14 килограми по пчелно семејство.